пред точно една година го започнавме проектот Дигитална царина, со цел да го модернизираме и олесниме работењето на извозниците, увозниците и на царинските застапници. Денес, со гордост можеме да потврдиме дека концептот дигитална царина стана реалност. За е-царина се зборуваше години наназад. Многумина се прашуваа што значи ова, како ќе се спроведе, дали имаме капацитети во нашата администрација. Денес, на година од имплементација, можеме гордо да се исправиме и кажеме дека стигнавме далеку. Како тим, покажавме дека со упорна работа, посветеност, многу љубов и трпение, клучот на успех е загарантиран. Се радувам што Царинската управа во клучен момент успеа да го собере и да го насочи целокупниот свој творечки потенцијал, истовремено да обезбеди поддршка од IT секторот и деловната заедница во целост и пред една година да го пушти во примена новиот систем. Со ова, заеднички заокруживме една успешна приказна, со која во целост ги автоматизиравме процесите од царинското работење, но истовремено создадовме и нова платформа за понатамошна дигитализација на царината, за примена на новите технологии и основа за целосна интеграција во системите на Европската Унија. Докажавме дека сме спремни, можеме, знаеме и имаме потенцијал за брзо усвојување и примена на иновативни и соодветни одговори на новото време. Обезбедивме зголемување на оперативните перформанси, забрзување и олеснување на легалните економски текови. Продолжуваме и понатаму. Процесот на дигитализација е комплексен процес во кој се вклучија многобројни посветени поединци, надлежни владини институции, бизнис заедницата, компаниите од IT секторот. Со новиот создат во многу се поедностави и се олесни царинското работење, а со тоа и работењето на бизнис заедницата, каде секако се и неодложни се шпедитерите и транспортерите. Се добива брзина, се применува бесхартијна постапка со атачирање на документи, се намалуваат трошоците на економските оператори, се зголемува довербата. Неминовно е дека при спроведување на секоја новина или промена има така наречени детски болести, но добро е што тие на време се сознаваат и се пребродуваат во тек и на време. Алкалоид АД Скопје, како компанија која има повеќе децениски континуиран раст во производството и пласманот, глобално ориентирана, со извоз во повеќе земји на повеќе континенти, при што се изготвуваат огромен број на документи, во Царинската управа гледа стратешки партнер кој и со ова софтверско решение доследно не прати во сите тие наши активности. Електронскиот систем и бесхартиеното царинско работење за превозниците претставува скратување на сите рокови за завршување на дозволени царински постапувања од една страна, а од друга страна значи целосно почитување на одредбите од ЦМР конвенцијата и од Законот за договорите за превоз во патниот сообраќај, каде јасно и недвосмислено е наведено дека возачот се грижи за возилото и за стоката која е земена за превоз, а не и за документите кои ја пратат стоката. Се разбира, со исклучок на ЦМР образецот, кој што претставува основен транспортен документ. Фершпед Скопје, како најголема меѓународна и внатрешна шпедиција во регионот и прва со статус овластен економски оператор, целосно го поддржа проектот Создат и партнерски со Царинската управа активно се вклучи во негово имплементирање со сите своји стручни, кадровски и технички потенцијали. Новиот систем позитивно се одрази во работењето на Фершпед преку намалувањето на трошоците, зголемувањето на ефикасноста, преку подобрувањето на квалитетот на нашата услуга. Затоа, целосно го поддржуваме системот Создат, систем кој ги помести стандардите на царинското работење, систем кој го намалува економското растојание за македонскиот производ до европските и светските пазари и го прави поконкурентен. Живееме во време кога општествата се управувани и зависни од податоците што се разменуваат по електронски пат, а Царинската управа останува институција што го следи технолошкиот развој. Во таа насока продолжуваме со понатамошна дигитализација на постапките за увоз, извоз и транзит на стоки, кои во 2020 година стануваат целосно бесхартиени. Овие наши стратешки заложби пред се се насочени кон подобрување на услугите за економските оператори и сите учесници во надворешно трговското работење.